Семафорите на булеварот Октомвриска револуција во близина на Реонскиот пазар не работат цела седмица, а денеска не беше во функција ниту вертикалната сигнализација на Трета Македонска во центарот на градот. Во случај кога семафорите не работат, ситуацијата е иста како кога крстосницата не е регулирана, односно се применува правилото на десна страна. Ги прашавме граѓаните дали се почитува правилото и дали се чувствуваат безбедно додека го преминуваат булеварот на пешачки премин. Најголем дел од кумановци кои што сакавме да ги анкетираме не сакаат јавно да говорат за проблемот кој се провлекува со месеци наназад, иако зад камерата коментираа дека надлежните треба сериозно да поработат на решавање на проблемот со вертикалната сигнализација во градот. Анкетираните пак апелираат што поскоро семафорите да бидат ставени во функција. Како не е загрозена? Многу загрозена. Овој крстопат е многу лош. Семафорите не работат, брзо се вози многу, многу и брзо се вози. Полиција нема. Која е вашата препорака? Апел до надлежните? Надлежните семафори да работат, полека да се вози и да се пази. Треба да работи, знае се. Загрозен е често. Се почитуваат ли правилата? Па, почитува се веќина од вози. Кој би бил вашиот апел до надлежните? Треба ли да ги направи? Да ги направи. Па, загрозено. Безбедно ли е? Па не е баш. Тој има некој треба да одговара, ако е у питање за мене. Зашто да не работи? Имамо луѓе кои треба да работи и работи, а неќе да заврши тој работа. Тоа е. Би бил вашиот апел до надлежните? Да се казни. Да се казни, обавезно да се казни. Што некој налети па га утепа тој? Нема, тоа е само да се казни или да се оттера од работа. Поради непочитување на правилото на десна страна, но и брзо возење на булеварите, изминатата седмица се случија и неколку сообраќајни незгоди со помала материјална штета. Заради безбедноста на пешаците, велосипедистите, но и возачите, кумановци уште еднаш апелираат до надлежните итно да го решат проблемот со вертикалната сигнализација.